Приятели, си изнавиждахме. Доста беше от аеробик. Сега е време да се насочиме кон една по-убава приказна в Скопието и мора да признаме дека пред... Колко ќе му даде? Некои 30-ти на дена, тука некаде... Не, две недели. Тука на 15 октомври се одржи. Ја најавивме самата конференција, Vortex, која што, во која што имаше и ти прилика да учествуваш и да видеш кој во... Марче, вака, сега предадете, не ја давете гостинката уште. Извинете малку на пауза, стај, стендбай. Има еден закон, ко професорка се наместив, има еден закон на привлекување. Каква енергија даваме, така привлекуваме. Каква енергија даваме, таква привлекуваме. Со оглед на тоа дека и двајцата сме позитивни, фини, насмеани и така натаму, ние веќе сме се привлекли како колеги, како партнери. Се залепиле душите? Апсолутно. Тоа е тоа. Истата таа ситуација имаме и со гостинката која што ние овде во студиото, бидејќи нас ни тргна уште од самиот почеток, уште кога сме се дружеле како клинци, така некако му доаѓа. И убаво е кога човек навистина има убава енергија, кога е насмеан, кога мисли позитивно, кога ги привлекува убавите работи, а оние не убавите некако, за жал, се случуваат, меѓутоа не треба абсолютно да преобладуваат во да, живота. Да, течението на живота е тоа, падови, успеси, меѓутоа секако со вортекс до подобра мотивација, зашто да не? Нели? Так, така, така. Снежана Билко. Снежана Билко во студиото. Фала. Ја имаме повторно во студиото. Ова беше најдолгата најава во студиот. Да. Мал монолог, диалог помеѓу нас, меѓутоа ова чисто беше за мотивациски успееме да ја надополниме оваа приказна. Да пробаме некако да ја надополниме приказната. На 15 октомври всушност се случи и оној семинар Vortex, кој што беше со хуманитарна позадина. Мислам дека успеавме да собереме одредени средства кои што... Успеавме, да, јас сум многу задоволна. Значи, успеавме доволно да собереме, пратени се на Јована и така натаму. Јас морам да кажам, пред да започнеме со разговорот, бев дел од овој семинар, каде што имав прилика да прочитам некои навистина убави мисли, убави текстови од Билко и така натаму. Задоволство беше да се присуствува на еден ваков семинар, бидејќи се чувствуваше енергијата од сите тие луѓе кои што беа дојдени за да почувствуваш што е Vortex. И некако, Марче, сакал или не, влегуваш во Vortex-от и да видиш како чудно те понесува. Значи, Vortex е еквивалентно токму на законот за привлекување. Апсолутно. Примногуваме, меѓутоа, ќе дадеме повторно на Билко предност да ни објасниш прво колку си ти задоволна од тоа како помина овој семинар и понатаму. Презадоволна, значи хуманитарниот семинар кој што беше на 15 октомври помина одлично. Сметам дека ова на заслужуваше многу повеќе луѓе да дојдат, меѓутоа што е тука е, собравме доволно средства. Посебно сум благодарна и задоволна што Елена беше присутна и ги изложи моите текстови. Ќе погледаме и фотографии. Да, така. За прв пат, значи некој друг имав прилика ги слушнам како ги чита моите текстови и беше чувството повеќе од магично. Ги донесе како што баш треба да се донесат. Така да, многу сум срекна што беше ти дел од сето тоа. Да, и во ова се фотографиите, да. Дел од тој семинар кој што се случуваше на 15 октомври во... Јавната соба, ако не се ложам, така да. Рум, така. Ете, го интересот, тите ги тие луѓе кои што наистина дојдат да дадат својата поддршка, меѓу другото и да слушат многу голем број на соговорници. Снежана, за оние кои што можеби во првиот дел на гостувањето кој што го обавивме токму во Утринска Антилма, не слушна и не успеа можеби да не лоцираат на Тилма, да подсетиме, што всушност се значи Vortex? Vortex е значи позитивна енергија, вртлог на една позитивна енергија која што се наоѓа на една сосема друга димензија, која што ние не ја гледаме бидејќи сме ние физички битија. Значи, бидејќи сме ние енергија, меѓутоа ние сме како физички, така и не физички битија. Во Vortex се наоѓа сите наши желби, сите наши соништа, во Vortex се наоѓа нашето не физичко, нашето духовно јас и таму се наоѓаат буквално сите желби кој што сакаме да ни се случа, таму се наоѓа една сосема поинаква реалност. Магија. Магија, значи целта е да се биде во Vortex и целта е да се биде во тој позитивен вртлог, да се долови нели енергијата од таму и да се привлече во нашиот физички свет. Да. Вели, името е дадено според верувањето дека со фокусирање на позитивните или негативните мисли може да однесете во вашиот живот позитивен или негативен резултат. Точно. Тоа и на некој начин ќе биде еден мал сегмент во дефиниција што би претставувал закон на привлекување. Да, тоа е дефиницијски околу законот на привлекување дека да, постои верување дека со фокусирање на позитивните или негативните мисли во нашиот живот, привлекуваме се она што ни се случува.
Меѓутоа, луѓето се несвесни за моките која што ја поседуваат во нивните умови. На момент заборавame, сакали не, на новие вредности. Не сме свесни, значи го живееме животот само така, буквално турбулентно, како, во... како буквално како роботи и не сме свесни дека буквално ние сме тие што треба да искрираме собствената реалност. Значи ние сме креатори, а не сме наблюдувачи. Да. Е сега почнав јас со прашање, меѓутоа ме интересира сега одличен аспект. Книгата Тајна и така натаму многу видеа имаат читано, меѓутоа од опкружувањето секогаш било дека многу практично и лесно едноставно може да се стигне до законот на привлекување. Меѓутоа доколку навистина го посекуваме и истото. Така. Како успеа ти можеби тоа да го знаете како? Да го доведеш твојот степен на верување во тоа. Ако јас го доведов со првичното искуство и што све осетив, се осетив, почувствував на себе. Но овој закон, ако се гледа површно, никогаш нема да го разберете. Ако сте скептици за оние кои што не веруваат во овој закон, нема ни да функционира. Значи, законот на привлекување функционира без разлика дали ние веруваме или не во него. Значи, тој си функционира и постои и ќе постои. Како и сите закони во овој универзум. Со тоа што тој што не верува во овој закон, нема ни да профункционира никогаш за него. Така да... Тој што е веќе запознаен со законот на привлекување може да ви каже и илјадници примери исто и јас, кои што навистина сум ги почувствувала и промените и длабоко верувам и ќе верувам во овој закон. Апсолутно. И сега, меѓу другото, само да напоминаме дека на 11 ноември повторно се случува Вортекс работилница. Дали станува повторно прашање за Public Room? Да, Public Room на 11 значи ноември, почетокот ќе биде од 19 часот, ќе трае до 21 часот. Таа е моја прва Вортекс работилница која што одлучив да ја правам. После моите три успешни семинари и предавања околу Вортекс. Така. Сметам дека сега малку ќе одиме на едно повисоко ниво, каде што ќе се обидам да им дадам на моите учесници публиката нели задачи, што треба да прават, бидејќи тоа практично да го практично, бидејќи тоа е работилница и осеќам и почувствував во изминатите мои семинари дека луѓето сакаат интеракција, сакаат да се изјаснат, сакаат да прашат, сакаат да кажат, така да не би откривала што се би им задала, меѓутоа тие што ќе дојдат ќе биде доста интересно, работилницата ќе биде под наслов «Бидете креатори на собствениот живот», ќе се зборува околу креациите, кои можеме ние да ги правиме, како ние сме креатори, ќе се даваат неколку методи како да го достигнеме тоа ниво, да бидеме креатори, и за другото би оставила кој што дојде да види. Да може да го... Да не кажуваме се. Да го види. Јас пред да го најавиме новиот сегмент или првиот мотивацијски веб-портал во Македонија, би сакала да прашам, кои се трите тајни на законот на привлекување? Трите тајни на законот на привлекување се, значи, најважно според овој закон, доколку сакате да го проучите и да ви делува, да се примени, и да се примени, првата е визуализација. Така. Значи, мора да визуализирате доколку сакате да измените вашата реалност. Втората тајна, која што е според мене тајна, значи тоа не постои дефиниција, секој си го сваќа различно. Апсолутно, да. Според мене е медитацијата и третата е да сфатите дека на вистина сте вие креатори. Значи, буквално можете да искрирате вашата сегашност. Зошто баш мотивацијата стежена? Како мислите, зошто баш? Е една од, да речеме, трите тајни. Мотивацијата е многу важна за секој од нас. Односно медитацијата. А, медитација. Медитацијата. мала, да. Да. А, медитацијата. Слични беа, па затоа и па да, мислам. Медитацијата е многу важна, бидејќи во медитацијата можете да стекнете една состојба каде што ќе бидете сами со своето духовно јас, каде што ќе ги следите вашите мисли, што тие ви зборуваат, каде што ќе дојдете во допир со на вашето нефизичко, и каде што ќе добиете одговори на многу прашања, меѓутоа тоа не се постигнува одеднаш. Јас затоа и предлагам и давам предизвици на моите семинари да тоа се прави 30 дена секој ден по 5 до 15 дена. Затоа и ве прашам, бидејќи многумина веќе во ова 21 век, во ова турбулентно време, одлучува да одат токму на некаков тип на медитација, така, гледајќи во сончевите зраци, во изгрев сонцето, на секаков начин. Меѓутоа, интересно што е спомнавте. Да, лично јас медитацијата ја практикувам секој ден. Јас напоменувам и кажувам дека навистина помага, пред се подига вибрацијата, ве исцелува, вибрирате позитивно, меѓутоа тоа да е континуирано.
Значи да не е денес правам една, па утре прескокнеме. После 3 дена уште една. Или после 3 недели. Да. Ако веќе се одлучите да медитирате во континуитет, нека биде тоа. Јас би сакала еве да најавам дека ќе снимам и медитации на YouTube, така да како едно визуелно представување. Да, да, како што ќе бидам инструктор во тие медитации, така што секој што сака може да ги слуша во иднина тие видеа. Чекаме повик. Главната причина покрај она што ќе се случува на 11 ноември се разбира е и првиот мотивациски веб портал кој што се нарекува bidivovortex.mk. Дали почна со работа и кога да го очекуваме и што се всушност може да видиме на овој сајт? Многу ми е драго, значи bidivovortex.mk е моја креација. Тоа е моја креација на една моја визуализација, значи тоа е остварување на една моја желба која што имав подамна. bidivovortex.mk е правена веќе. Постои порталот. Еве од денес официјално јас најавив и на својот Facebook профил дека го промовираме денеска, зашто чувствувам посебна среќа. Тоа е мотивацијски портал кој што е прво Македонија, каде што ќе има различни содржини од мотивација. Значи сметав дека постои потреба на луѓето да им се крене свесноста за моќта на нивниот ум. Сметав дека живеејќи во ова тешко време и тешки услови, луѓето кои што запаѓаат во едни негативни состојби во нивните животи, депресивни, така натаму, сметав дека треба да постои некој ваков мотивирачки портал кој што ќе ги крене со своите различни содржини кои што ќе ги нуди. Така да го правев со една огромна желба и љубов. Се гледа ентузијазмот тоа на вистина, значи толку се радувам. Толку се радувам за тој портал буквално што е птен. Значи не можам да опишам. Претпоставувам дека со текот на времето ќе се надополнува, ќе се надградува самиот портал. Да, секако, значи сега што ќе очекуваме во порталот? Во порталот основно ние твоите тутриали по YouTube претпоставувам дека ќе гледаме таму. А да, тие ќе бидат наскоро, тие ми се во најава. Во порталот значи ќе може да сретнете со најразлични мотивациски содржини, ќе може да ги погледнете различните мотивациски нели изјавувања или видео снимки од големи луѓе. Кои се случија, да, значи големи луѓе како што е Стив Джобс, како што е Опра Винфри, како што е Естер Хикс, Абрахамовото учење, Боб Проктор, значи од најголемите мотивациски говорници ми беше целта да се стави материјал на едно место. Значи биди во vortex.mk да биде полн со различни содржини, исто така ќе имам и интервјуа со мои соговорници за кои што еве јавно ве поканувам да бидете дел од моите следни интервјуа во рубриката Разговори со Билко. Ќе бидат истакнати сите мои семинари, видеа, тековни семинари, работилници и така натаму, значи ќе зрачи со една позитивна енергија и позитивна порака кон пошироката читателска. Имаш ли Билко одредени очекувања барем во однос на овој веб портал? Колку овој веб портал може да ги доближи сите оние кои што се заинтересирани повеќе до она што ти го работиш? Може да ги доближи. Тоа и ми е целта, значи главната идеја и замисла ми е преку овој портал луѓето да им се доближи законот на привлекување, да им се доближи вортекс, да ги мотивира. Значи главната цел и мисија е да се доближи законот на привлекување вортекс. Таму ќе има различни методи, техники околу вортекс и околу законот на привлекување, така што може сите да ги видат. Немам некои особени очекувања, освен што го правам тоа бидејќи со љубов, така да немам некои очекувања. Имам очекувања да нели влијае на публиката мотивирачки. Так. Меѓутоа нешто да сум си зацртала па сега да чекам, не. Се правам со љубов и се оставам. Ако го се прави со љубов се враќаат нештата. Апсолутно, дете го бенефитот. Не треба да се има не знам какви очекувања во животот. Да, се спокојно мислам дека така и тепно полека. Јас во една прилика многу често знаеме да зборуваме за оние најчесто сме го прочитали така натаму оние енергетски вампиризам или оние луѓе кои што знаат многу најчесто да изтицаат енергијата. Така што би сакал еве како мотивациски говорник кој што ги држа и овие семинари вклучен во Vortex, како да се ослободиме можеби од негативните луѓе и таа лоша состојба на умот конкретно кај нив, за да ние се навлечеме така, нели на истата. Значи доколку вие дозволите, да, секако дека постојат тие енергетски вампири, за жал, нели постојат и ќе постојат и постоеле. Така. Според мое искуство и според мене, сметам дека тие треба да се избегнуваат, ништо друго. Значи буквално да ги игнорирате, бидејќи ако им дозволите да ви влијат, ќе ви спуштат вибрацијата на сосема ниско ниво, нема да ви дозволат да се чувствувате среќно.
и ќе ве спуштат буквално на една толку ниска вибрација да не можете ни да креирате, ни да се чувствувате среќно. Така што предлагам, топло препорачувам да буквално ги игнорирате и немате никаков допир со такви луѓе. Што е близка фамилија или, така. Или соработник од кој што не можете да избегате и така натаму, што во таа? Да речеме, бидејќи може би станува збор за човек кој што е позитивен, така натаму, меѓутоа многу често знае да потпадне под некоја се депресија, дали од работното искуство, текови еден начин на живот, а сакаме да помогнеме, меѓутоа тие самите ненаметливо го прават тој момент на енергетски вампиризам, а сакаме да помогнеме. Да, знаете како, треба да се освестиме и да станеме свесни дека никој и ништо не може да ни наштети доколку ние тоа не го дозволиме. Доколку постои во оваа соба еден човек кој што вибрира позитивно и кој што е во вортекс, а во истата соба да постојат 10 негативни личности, енергетски вампири, таа енергија се сузбива. Така да нема да им дадете можност да ви пренесат нивната, да ви ја пренесат негативна енергија. Заедно сме појаки. Доколку се од вашето, од вашето близко обкружување, исто така ќе се дистанцирате и ќе си го гледате, ќе си ја гледате, ќе си го гледате вашиот пат. Ќе бидете среќни, нема да им дозволите да ви наметнат, сами ја креираме среќата. Многу луѓе погрешно разбираат среќата. Луѓето мислат дека треба нешто да ни се случи за да бидеме среќни. Треба да имаме партнер во нашиот живот за да бидеме среќни. Воопшто не е вистина. Најпрвен треба да бидеме среќни за да привлечеме да добиеме партнер. Самата состојба. Никој... Самата очајна состојба по себе си не може да дозволи да си отворен кон, так, кон другите луѓе и да привлечеш дали е тоа партнер, дали е така, што и да. Да, јас тоа го зборувам на моите семинари, јас бидејќи тоа на вистина го чувствам и знам дека е тоа така. Значи најпрвен бидете среќни за да бидете среќни. Да. Патуваш за Белград? Да, утре? Тоа беше патувам. Да, задутре. Што ќе се случува таму? Патувам во Белград, значи таму ќе се случува голем мега семинар на Боб Проктор, кој што е најголемиот мотивацијски светски говорник. Кој не е предизвик за тебе кога представува и многу предизвик, се радувам, нестрплива сум да тргнам. Едвај чекам, бидејќи е прв пат средба со некој како Боб Проктор, кој што беше учесник во филмот Тајна, во книгата Тајна, кој што е тој што се занимава со ова, знае кој е Боб Проктор. Така да ќе има голем мега семинар кој што ќе трае цел ден, кој што ќе биде од едукативен карактер и сум пресрекна, па после ќе ви кажам моите импресии, впечатоци. Јас ви сакал уште само неколку прашања. Да? Бидејќи нели во Скопје главната основа, бидејќи тука е најголемата публика, дали Vortex семинарите ќе патуваат низ поголемите градови на Македонија? Да, сега за сега првичната замисла е да се сконцентрираме на Скопје, меѓутоа многу луѓе ми пишуваат и се интересираат за низ Македонија. Јас сметам, мојата мисија е да го ширам ова. Значи, ова е едно учење. Учење, како сакате може да го разберете. Мојата идеја и преку порталот, и преку моите работилници и семинари е да го ширам. И да луѓето ги натерам да се освестат, да се разбудат. Така да, да, секако, јас веќе бев во Охрид, јас ќе одам во Битола, ќе одиме во Струмица, прекрасно. Штип и така натаму, така да тоа ми е целта на овие Vortex семинари кои што ги правам. 2017-та нека биде богата. Вели, дај Боже. Најголемите учители, ова чисто мал изводок токму од нивниот сајт, најголемите учители кои живееле ни кажале дека законот на привлекување е најмоќниот закон на универзумот. Ќе споменам писателите како Вилјам Шекспир, го истражуваат тоа сознание во своите песни, музичарите како Лудвиг ван Бетовен го истражуваат тоа сознание во музиката. Уметниците како Да Винчи го прикажуваат на своите уметнички дела. Потоа, мислителите како што се Сократ, Платон, Исак Ньютон, Виктори го запишале во своите дела и во своето учење. А водителите повеќе? Како што се Елена и Марко? Ке видат на следните семинари во Вортекс. Вака во јавно тета те злазна со нашите гледачи. Билка, уште еднаш ти благодариме што благодарам вас. Вас. На Тилма го чекаме со нетрпение порталот, така, значи биди во Vortex.mk. Готово, тоа денес функционира. Готово. Така, биди во Vortex.mk. Посетете го уште денес. И во добро дојдовте. Ама одлично звучеше. Ајде вака ќе си направиме да пукне фала. Убава посета во Белград, семинар, а секако импресиите ги ви благодарам многу на поканата. Јас со особено задоволство доаѓам кај вас, бидејќи сте толку позитивни што навистина ми одговарате во моето секојдневно обкружување. Да, одлично. Навистина беше чест и задоволство да ти имаме повторно. Одиме со промо и го слушаме уште еднаш Бруно Марс, па се враќаме со нови гости.